Коалиција помеѓу вон парламентарните партии на албанците засега нема на повидок. Од Унитети и Движењето за реформи ДПА не одговорија на поканата да седнат заедно со лидерите на БЕСА и НДП. Билјаљка Сами и Фадис Зендели беа сами на денешната средба, пошто заклучија дека овој неуспешен обид за опозициско обединување на малите и нови партии практично го затвора прашањето за коалициско действување. Што се однесува до Движењето БЕСА, за нас Обединета албанска опозиција со работка на НДП и Движењето БЕСА. Со тоа прашањето се затвора. Во ваков политички амбиент во Македонија во моментов нема простор за некоја предизборна коалиција со македонските партии. Очекувавме разбирање, поддршка од другите партии затоа што ова беше прва иницијатива, прва јавна покана од оваа природа. Со сигурност средба со 4 или 5 страни ќе ги дадеше првите резултати во насока на обединување на албанскиот фактор. Од партијата Унитети велат дека поканата ја гледаат како пречка во обидите за постигнување договор. Јавната покана од Движењето БЕСА за јавна средба на јавно место во завршна фаза од преговорите за коалиција без никаква предходна консултација помеѓу страните може да се свати како пречка за долго очекување од договор од страна на албанците. Изненадени сме од овој чекор и ги охрабруваме партиите да продолжат со преговорите меѓу работните групи и што поскоро да биде објавена коалиција. Од Движењето за реформи ДПА пак не сака да ја коментираат денешната средба. Председателот на партијата Зијадин Села вчера по писмен пат ја одби поканата од БЕСА и НДП, но позитивно одговори на поканата која дојде од Сдруженијето на поранешни политички затвореници и прогонети албанци во Македонија за средба закажана на крајот од оваа недела.